Процесот оди со изработка на feasibility студија, кој што детално ќе се анализираат овие модели, како би бил текот и на пациентите, меѓутоа и на финансиите во здравствениот систем. И после тоа планираме да отвориме на навистина широка јавна дебата, во која што ќе присуствуваат сите, и синдикатот на лекарите, и на здравствените работници, медицинските сестри, меѓутоа и многу други експерти од областта на економијата, финансиите и правото, за да видиме и да оцениме дали прво ќе одиме во оваа насока и ако да, во кои дејности тоа ќе го направиме. Значи, мора да кажам дека не постои апсолутно никаков ризик од нерационално затворање на болници, нешто што го прочитав во медиумите во изминатиот овој период, и дека овој модел заслужува навистина една широка дискусија.